Поголем дел од актерскиот ансамбл на Штипскиот народен театар, предводен од младиот режисер Дамјан Читкушев, овој период се ангажирани околу пробите за најновата театарска претстава. Станува збор за театарска изведба по мотиви од делото „Суд“ на Коле Чашуле, односно авторски пристап на основниот текст од страна на младиот Читкушев. Една од основните теми е онаа која ја носи човековото битие, а тоа е внатрешната борба на човекот. Се бавиме со внатрешниот живот на човекот или подвоеноста негова помеѓу и борбата помеѓу тие внатрешни идеали и духовни идеали и таа потреба за истрајност во овој материјален свет. И мислам дека таа борба е една од основите кои што ги носи човековото битие, врз која почиваат сите наши проблеми, сите наши стравови, сите наши среќи. У принцип се бавиме со една универзална тема која што ја носи секој човек во самиот себе. Во претставата учествуваат поголем дел од средната и помладата актерска екипа, вели Читкушев. Пеце Ристевски го игра, го носи главниот лик Дамјан. Милорад Ангелов го игра даскал Наум. Миле Вратеовски го игра Темелко. Ефтим Трајчов го игра Дрен. И имам еден гостин, студент од трета година од класата на професорот Дејан Пројковски, Александар Ивановски, кој што ја носи улогата на Андон. Носечката улога во претставата ја има актерот Пеце Ристевски, кој вели дека преку ликот се бараат мотивите за предавство од повеќе аспекти. Кога постои Македонија, нели, еден од најголемите проблеми е предавството на Македонија. И ние го бараме пред се од внатре, од ликот, предавството до предавство на држава, предавство на пријател и сите тие работи. Како течат подготовките? Подготовките напорно пред се, морам да кажам, пошто ова е, работиме и физички театар, меѓутоа многу интересно во секој случај. Треба да сме физички спремни, но со Дамјан Читкушев, кој што е наш режисер, многу убаво ги склопуваме коцките. Премиерата на претставата „Суд“ е предвидена за првата недела во месец април и ќе биде камерна, што значи дека и актерите и публиката ќе се наоѓаат на сцената во Центарот за култура „Ацо Шопов“ во Штип.